На 11 и 12 мај во Кавадарци на спортскиот центар во Кавадарци се одржа завршниот турнир на фудбалската федерација на Македонија во детската лига Централен регион. Овој настан го отвори претседателот на управниот одбор на ГФК Тиквеш 1930 година Миле Мастарков. Прво да му се заблагодарам на сите дечиња на овој Централен регион што дојдоа да си ги покажат своите квалитети, да покажат дека знаат да играат фудбал, да се надградуваат и да бидат големи спортисти. Му се благодарам и на родителите на нашите деца, кои што помогнаа да се одржи овој турнир. И посакувам успешна игра и да победи најдобриот. Инаку на надпреварите учествува млади фудбалери родени 2006, 2009 и 2010 година. Одлична беше целата организација на турнирот на домакинот ГФК Тиквеш. Публиката беше многобројна, многу беа задоволни децата кои играа, а исто така и сите надпревари беа неизвестни. Ова беше само дел од тоа како можеме да ја опишеме ова прекрасна фудбалска представа која изминатиот викенд се одвиваше во Кавадарци. А ова се постигнатите резултати во категоријата за генерација 2010 година. Академија Пандев, ГФК Неготино 6-0, ФК Тиквеш 1930, Академија Постолов 1-2, ФК Мала Ајакс, ФК Јанг Бојс 0-2, ФК Беласица, ФК Брегалница 3-2, во полуфиналето Академија Пандев, ФК Беласица 12-1, ФК Академија Постолов, Јанг Бојс 1-1 и за третото место Беласица се сретна со Академија Постолов, резултатот е 4-0. Во финалето Академија Пандев, Јанг Бојс 7-0. Резултати во генерација 2006-та, ГФК Тиквеш 1930-та, Академија Постолов 1-0, ФК Неготино, Академија Пандев 2-2 на пенали 3-4 и за третото место ФК Неготино, Академија Постолов 0-3. Во финалето нашите од ГФК Тиквиш 1930 беа поразени од Академија Пандев со 0-1. Според постигнатите резултати, овие екипи ќе представуваат нашата општина, односно централниот регион на завршниот турнир во Скопје. 2010 година Академија Пандев и Јанг Бојс, 2006 година ГФК Тиквиш 1930 и ФК Академија Пандев. Наредниот ден на 12 мај во неделата на спортскиот центар Јасмин се одржа завршниот турнир за родени 2009 година во детската лига Централен регион. Се одиграа многу извесни надпревари, еве ги резултатите. Академија Пандев Брегалница 3-0, Академија Постолов Кожув 3-0, Неготино Тиквеш 2-3, Мала Ајакс Беласица 7-3. Во полуфиналето Академија Пандев беше подобра на пенали од Мала Ајакс 5-4, а Академија Постолов го победи Тиквеш со 6-1. За третото место игра Мала Ајакс и Тиквеш победи Мала Ајакс со 4-1. И во финалето Академија Пандев, Академија Постолов 6-1. Во Скопје на завршниот турнир на сите екипи од Фудбалската федерација на Македонија во детската лига ке патуваат Академија Пандев и Академија Постолов.